Добар ден. Го стартуваме и третото издание на Само вистина од оваа нова сезона. Јас сум Ивана Стојановска, а мои денешни гости се господинот Павле Трајанов, председател на Демократски сојуз и пратеник во собранието. Добар ден и добро ни дојдовте. И господинот Борислав Крмов, исто така пратеник од редовите на Левица во собранието. Добар ден и за вас и добро ни дојдовте. Благодарам поканата. Предлагам да започнеме со она што е најактуелно денеска. Имаме најава од премиерот Заев дека во учебниците ќе се брише бугарски сегде пред терминот фашистички окупатор. Дали може да го прокоментираме тоа според вас? Што значи? Каква порака се испраќа со ова во јавноста, господине Крмов? Пораката е јасна, ние тоа го имаме ставено и во нашата општа партиска програма. Значи, целиот овој тоа е еден класичен историски ревизионизам. Веќе започнат, да речем, со преспанскиот договор и сега кулминира тука со овие остапки кои што ги правиме на Бугарија. И со тој фактички историски ревизионизам, ние имаме еден вид повампирување на фашистичките, буквално фашистичките апетити на нашите соседи кои што датираат уште од 18-19 век. И сега, еве, мислејќи дека нели имавме држава од 45-та, сега ние повторно ги отвараме тие проблеми и повторно тие апетити растат. Така да, тоа е апсолутно недозволиво. Јако кој што знам, во регионот кај нас, секаде каде што, да речеме, у тоа време фашистичка Бугарија држала територија, значи и дел од Србија, мислам дека има и дел од Грција, секаде стои бугарскиот фашистички окупатор. Или некоја слична дефиниција, ама секаде стои бугарскиот, затоа што на некој начин, нели, и денеска држава има некој континуитет од тогаш. Ние сме, значи, првата која што тоа ќе го брише, така да... Дали на овој начин значи дека најде се обидуваме да ја корегираме историјата? Па неако корегираме, ја, како да кажам, ја ревидираме тоа што го кажав, или ја корегираме, како да кажам, под надворешен притисок и враќаме некои работи кои што беа длабоко закопани, меѓу другото тоа што реков дека ова е еден вид помпирување на фашизмот. Добро, господине Трајанов, ваше видување на оваа тема, како вие гледате на оваа промена? Па демократскиот став, сојуз има со сама кристално јасни ставови околу релациите со Бугарија. Значи, ние сме за платформа, имаме црвена линија, ниту една отстапка не треба да правиме спрема Бугарија. Ниту една отстапка. Затоа што ние сме македонци, автентични, зборуваме на автентичен македонски јазик и околу овие прашања апсолутно нема да разговараме. Историјата, историските факти не може да се ревидират, не може да се менуваат со политичка одлука. Тие се факти, постојат историски документи. Бугарија била окупатор на оваа територија. Таа во тоа време сакала се представи дека ја ослободува својата територија. Значи имаме бројни факти, историски извори кои што покажуваат дека Бугарија била на оваа територија окупатор и тоа не може никој да го избриши од меморијата и од пишуваните факти и други докази што постојат секаде во светот, како и во Македонија. Така да мислам дека овај притисок сега што го има врз Македонија е неприфатлив. Мораме ние да изградиме национално единство. Носиме во парламентот резолуција за да се изгради единство, да имаме црвени линии, меѓу тоа повеќе од јасно дека притисокот и натаму е над Македонија. И сум сигурен дека од сите овие баре на Бугарија, за мене уште по-опасно да ние не да речеме да се откажеме од нашето национално малцинство во Бугарија, од македонците, кои се тава голем број. И други, или пак ова сега презадлува Радев, што кажува дека имало 120.000 бугари во Македонија. Тоа значи дека тие што извадале пасоши, тој ги сега декларира дека се бугари, врз основа на тоа граде политика, дека не знам какви права и се узурпирани на бугарите во Македонија. Мислам дека тие са крајно неприфатливи. Нивните тези са геноцидни тези. Да не постои македонски народ, да не постои македонски јазик. Значи, апсолутно сите тие нивни тези барем треба категорично да ги отфрлиме и да се движиме напред. Сум за Европска унија. Меѓутоа, овој пат не смееме да правиме отстапки, затоа што се разнебитува македонското национално единство. Како што нагласив, може би е таа тешка дефиниција, но бугарската политика на одредени политичари е геноцидна политика. Да не постои македонски народ,
да се дефинира дека ние имаме заедничка историја и така натаму дека сме дел од бугарскиот народ, па сега како сме се ни одметнале 44-та, 45-та година, тие тези се крајно опасни. И она што го градевме сите заедно со години, да имаме добри односи со Бугарија, со бугарскиот народ, Каракачанов и некои други политичари, сега и Радев се приклучува на таа група, бидејќи е пред избори, тој ја заострува реториката спрема Македонија. Ја треба да бидеме единствени, сплотени и така да се движиме напред. Како македонци се разбира со сите други граѓани, етнички заедници или национални малцинства што живеат во нашата држава. Добро, дали ова може да се протолкува, еве да кажаме, како амнестија на бугарските окупатори или дека им го простуваме злосторството кое што се вршеше во Втората светска војна? Секако, баш така и Зоран Заев уште кога беше градоначалник на Струмица, беше еден од првите или од првиот што го почна тој тренд, има и уште неколку градоначалници кои што ги брусаат тие споменици на масакрите кои што тука ги правела во тоа време бугарската фашистичка, значи војска. Нема помирување се додека, значи ние сме за паритет, значи за реципроцитет. Ако е стварно денешната бугарска држава искрена, тогаш треба да почнеме со поклонување на бугарските државници пред, да речеме, споменикот на Ваташа. Значи почне да се почне од таму, да се признаат сите работи кои што ги направиле, да се извинат, па после да идеме понатаму. А тука ние устари гледаме една обратна ситуација. Сега, значи тие работи ќе се буткаат по тепих или ќе бидат безимени. Значи тие кој ги убил младинците у Ваташа сега? Окупатор, некој општи окупатор, значи не знаеме која држава и тоа е страшно и недозволиво и на некој начин ќе бидат амнестирани. Да, се апсолутно. Каква порака со ова се испраќа, еве да кажеме за евреите во Македонија, знаеме дека на илјадници луѓе биле протерани и убиени во тоа време? Па во секој случај пораката е слична, значи угнетување небитно за кој народ се работи, така да еден преседан води кон друг преседан, така да преседан кон еврејскиот или кон македонскиот народ после може да има далекосежни реперкусии, да речеме, за друг, така да ја би рекол да, тоа е исто на еден начин, не страдал само нели еврејскиот народ, значи ние тука имаме геноцид на ромите, имаме геноцид на србите. Добро, тие биле меѓу најбројните. Да, имаме и геноцид на србите, нели ако збориме за поширок контекст во тоа време кога била Кралска Југославија, што била поделена помеѓу силите на Оската. Така да, прашање вам сам, ја не ги делам у секој случај. За сите е негативно, за општо, за човештвото, за хуманизмот, како да кажам. Господине Трајанов, како вие го коментирате тоа, како тоа ќе се одрази, да кажеме, на сите луѓе кои што нивните предци биле жртви на бугарскиот окупатор или во случајот фашистичкиот окупатор? Па има бројни злосторства кои што бугарите ги направиле во Македонија. Има за тоа сеќавање, има историски факти, пишувани документи, така да тоа не може да се избриши од историјата. Поготово што и натаму има живи генерации, има нивни потомци кои што од ваквите потези би биле крајно револтирани и со право и гневни. Така да мислам дека сите овие работи навистина секој граѓан го загрижува, бидејќи Македонија ги исполни сите услови за започнување на преговорите. Сметате ли дека ова ќе ги олесни преговорите со Бугарија? Еве овој потек кој што се презема од страна на Македонија. Па не знам, сега се зборува за некаков патокас, веројатно таму се дефинирани некои работи што Македонија треба да ги направи. Меѓутоа, дали дел од патоказот тоа значи дека да се редефинира историјата, да се бришат историските факти? Јас за мене е крајно неприфатливо и опасни се тие тези за обстановите на македонскиот идентитет. Така да, се на се, мислам дека оваа тема сега многу во лошо време се отвора во предизборна кампања, да се отвора такви национални прашања, мислам е погубно, како погубна политика. Затоа апелирам да сите овие прашања да се дефинираат во една платформа. Усвоевме резолуција, да видиме дали тоа што го пишува во резолуцијата, односно тоа сега што се бара се направи, компатибилно со резолуцијата која што ја усвои парламентот, затоа што таму се дефинират
или правенствено се штитат нашите национални интереси. Не само тоа, и бројните други резолуции, документи, декларации се во функција на зачувување на нашиот национален идентитет. Се друго мислам дека би било крајно опасно, неприфатливо и јас не би поддржал такви решения или потези во праксата. Ако дојде парламентот да расправа за овие аспекти, вие знаете дека во ова студио, јас како презата на Градски сојуз, прв бев против тоа околу спојувањето на предметите. Историјата да не се изучува, бидејќи историјата е клучна за градење, за јакнење на националниот идентитет. Ако ние ја избришим историјата, тогаш не можеме да зборуваме дека се отворат перспективи за Македонија. Кој нема историја, нема ниту иднина, така да тоа го знаат сите. Сите овие случувања на овие простори, навистина се тешки од аспект сега на овие генерации во Бугарија и на секаде, се неприфатливи веројатно за нив да се третира Бугарија како окупатор, фашистички окупатор. Ако остане само фашистички окупатор, не идентификуван, а знаеме дека тука... Да, меѓутоа факт е дека биле на страната на фашистичкиот окупатор. Па тоа не може да го избриши Бугарија. Биле на таа страна, веројатно... Ние го бришеме. Веројатно, не, зборувам, бидејќи у сите историски книги, факти и така натаму, се знае на која страна била Бугарија. Меѓутоа... Колку и учебници да се избрише, тоа сепак... Тие се сложени теми. Сега, ако разговараме тој аспект, да речеме, па Бугарија меѓу првите беше изфорсирана да биде и во НАТО, и да биде во Европска Тунија. Ако разговараме за историските факти, случувањата, поделбите, така, добро, кој да на која страна била Франција, кога подржувала Германија, кој така натаму, така да ќе завлеземе во некои теми кои што наистина би биле, да речеме, контрапродуктивни за просперитетот на нашата држава или за доближување до Европската Унија. За мен е добро, доколку успееме да ги започнеме преговорите за влез во Европската Унија, бидејќи тоа е моторната сила што движи Македонија напред. Така. Господине Крмов, дали вие се согласувате со ваквите ставови на господинот Трајанов и дали вие би прифатиле во собрание доколку се стави ваков предлог за гласање? Не, не, апсолутно дека не би прифатиле. Мене ми е малко интересно, како слушате колегата Трајанов, звучи како и он да е опозиционер. Па не е тоа до опозиција, господин Крмов, треба да зборуваме. Во ситуација, зборувате, кога... Овде зборуваме да ги коментираме настаните од свој аспект. Па не треба само да ги коментираме, опозиција. Треба и да преземе нешто. Па, а вие сте, например, у 10 пати по-добра ситуација. Доколку имате можност да спречите таков предлог или такво обришење на историјата абсолутно. Во собранието, значи, дали ви го направили? Нема збор. За, јас се рекам дека абсолутно нема да подржам, нема да гласам. Било каква тоа не вреди облука. Ништо со негласање, тоа не се спречува процесот. Па не, еве, отвараме расправа. Се надам дека имаме влијание во јавноста, кај медиумите, кај другите, кај граѓаните и дека тоа ќе допре. Се надевате дека ќе може да промени нешто? Па сигурно, влијанието на јавноста е клучно, затоа што ако не помене одреден став во јавноста, ќе мора да се откажат од него. Тоа е. Не, точно. Колку работи не помине во јавноста и помина, и посебно кај народот имате работи. Еве дури сега и гледате колку паѓа популярноста на пример на преспанскиот договор. Сите тие некои штетни договори се над 60-70-80% непопуларни во народот и ете помина. Значи нема многу фајда од муабе, треба и нешто да преземеме, така. Што би преземале вие, пример, во јавноста? На пример колегата Трајанов може од владата да излезе, може да го раштима мнозинството, например. Тоа би бил онака чин дека стварно, да речеме, верува тоа што го збори, а не вака да... Нели, дали само би размислили на таков чекор? Значи, јас повеќе богати, тогаш кога со некој предлог ќе се загрозат нашите стратешки, национални, државни интереси, нема да подржам нити влада, нити па такво решение. Тоа е сосема јасен став и од тој став ние не бегаме, нити го менуваме. Така. Да се префрлиме малку и на другиве теми со оглед на времето кое што ни е предвидено за оваа емисија. Сакам накратко да го прокоментираме и дуелот помеѓу лидерите на двете најголеми политички партии во Македонија, кои завчера се одржа токму во студио на Канал 5 телевизија помеѓу Заев и Мицкоски. Како го оценувате дуелот и кој според вас повеќе поентираше? Дуелот, ја морам да бидам искрен, ја едва го изгледав, морав страшни напори да вложам да го изгледам и освен на првиот дел, кој што имаше еден така по-субстанцијален дел, првиот дел кој се зборуваше за трагедијата во Тетово,
И од страна на лидерот на ДПМН Мискоски беа изнесени вака интересни факти за промена на законот и тие работи, кои што премиерот доста вешто, морам да кажам, успеа да ги испинува, па не поентираше Мискоски кога што требаше. Остатокот беше тоа еден вид на бајат политички дискурс, ја морам да кажам, 30 години кои што се одвива во државата помеѓу ВМРО, ДПМН и СДСМ, значи од еден вид на пинг-понг си играат со тие стари веќе политички излитени фрази, со тие флоскули, со тие празни зборови. И не знам, тој, освен првиот дел, ќе кажам, остатокот, тоа, ја не знам, не би го препорачал на никој да го гледа на гледачите, може да развие хронична главоболка. Имаше доста гледаност, така да... Освен тоа, нормално, за мене, најинтересен дел беше делот која спомнаа Левица. И кога ќе ја видите, вие нервозата, кај двете најголеми партии, од партија со два пратеници, кои што ги изгуби најголем дел од финансиите у моментот практично кога стана партија, без наши, значи, медиуми, очигледно нашиот раст е и поголем него што мислиме. Значи, таа една нервоза и тоа едно подавање на Левица, нели чива е Левица, моја е, твоја е, ваша е и така натаму, ни кажува дека Левица е на народот, Левица е на активистите кои што ја изградија овие, нели, 5-6 години колку постои, претходно уште 10-тина години од прапостојањето на Левица, како да кажам, од Ленка. Така да, народот тоа убаво го знае, ама, како да кажам, веќе не може, значи, Левица не може веќе да се негира, не може да се маргинализира и што поише влегува јавниот дискурс. И кога сите не напаѓаат, тогаш јасно е дека сме на вистинската страна. Добро, според вас, кој постигна поголема поента? Па, мислам дека аргументите, најголем дел од аргументите беа на страната на Мицкоски, но мислам дека, моје мислење, дека не успеа баш да поентира, не успеа баш така да се изразам жаргонски да ги продаде додека траеше дебатата и мислам дека премиерот така умешно му ги спинуваше аргументите и тие тези што му држа и мислам дека отприлика исти беа така како ПСПС. Така, господине Трајанов, истото прашање и до вас, како ја оценувате дебатава и кој поентираше според вас? Прво, јас да го искажа мојот став, апсолутно немам намера да го коментирам дуелот помеѓу господин Заев и господин Мисковски. Тоа е двајца престани за две политички партии, воде расправа. Поголемиот дел, јас не успев да го гледам, крајот го видам, меѓутоа, после тоа ги читав и коментарите. Мислам дека граѓаните ја следеле таа дебата и тие ќе кажат свој сет. Се друго би било навивање и така натаму. Така, најголемата оценка секако е дежурна. Апсолутно, немам намера да коментирам или интервју во кој што учествувале други. Така да, секи се обидам вечерова јас да ги презентирам ставовите на Демократски сојуз, моите ставови и да движиме сијата напред. Така, токму и затоа сме тука во ова студио. Да преминеме и на следната тема. Пописот, уште 10-тина дена, односно околу една седмица останува до крајот, до завршувањето на оваа најобемна статистичка операција во земјава која се спроведува дури после две децени. Надлежните институции тврдат дека попишувањето оди според планираниот интензитет и дека процесот тече без проблеми и без застои. Според официјалните информации, досега се подпишани нешто над 1.200.000 граѓани. Очекувате ли дека процесот ќе се заокружи успешно? Господине Крмов? За жал, мислам дека тие и со огромен дел на непопишани планираат да го заокружат процесот и после со датабазите кои што ги имаме да пополнуваат, значи да пробат да ги пополнат празнините, затоа што апсолутно нема врска ништо со статистика, ова е чисто политички процес. Значи тоа се гледаше уште од законот и подоцна од методологијата што излезе, првпат како подзаконски акт, значи сите држави во светот малтене, овој документ кој што го носам, значи методологијата стои во законот. Само кај нас беше како подзаконски акт, кој што го донесе Апостол Симески и неговиот заменик од ДУИ. И најпроблематичните работи сме ги кажале стопати, тама ја пак и ги повторам, значи тоа е пописот на диаспора, што ни една држава не го прави. Во најдобар случај прават еден вид на евиденција на диаспора, никако попис на диаспора. Потоа давање на лични податоци од трето лице, значи давање на матичен број, добро, давање тоа и до секогаш така се спроведувало и во минатите. Никогаш така не се спроведувало. Никогаш не можел некој да се попише, да попишува човек од друго име. Сите представници на семејството да ги затечат во ист момент дома, претпоставувам. Да, ама тие што се таму, тие се попишуваат и толку, не можете вие тоа да давате лични. За другите граѓани. Има меѓународни конвенции, не можете вие да давате податоци у туѓо име. Значи тоа никогаш го немало и никаде го нема. Значи тоа да добро, го расчистиме. Станува сепак збор за сопруг, сопруга, мајка, татко, деца. Небитно.
Небитно како да ви кажам, се секој си е индивидуа и сам си одговара за себе пред законите и институциите. Сакам да кажам, тоа е еден вид. Ако вие навистина мислите дека е така, тоа, значи за жал они сепак успеале тоа нивно мислење да го наметат, значи тоа врска нема со стандардите на Обединетите нации и на Евростат. Они сега до толку е, значи скршено на целиот процес, што се обидуваат у суштина да попишуваат. Они попишуваат само МБГ. Затоа што они, кога идат на терен, тие лаптопите практично и не им работат од наши извори. Они паѓаат и по неколку пати дневно. Добро, и сега, на почетокот имаше некакви попишувачите такви технички проблеми, меѓутоа сега тврдат дека се надминат. Па они може свашта да тврдат, ама на, терен е друга работата. Значи, они кои идат во некоја фамилија, значи 2-3-4 пати им паѓа мрежата и сега ние забележавме, значи сме преплавени од скриншоти од инбокс луѓе што праќаат дека они буквално попишуваат со МБГ преку месенџер, преку социјални мрежи. Само колку сте у фамилија, 5 души пратиме за сите 5 МБГ, готово, попишан. На што ги базирате овие ваши тврдења? Па ние вики ги објавивме, значи луѓе не контактираат од сите страни, а да не речам има и луѓе на левица кои што учествуваат во целиот процес, кои што намерно беа пратени. Е сега. Значи, како мислите луѓе што учествуваат се дел од попишувачите? Да, има, да. Па како ќе добиеме инаку информација? И тие тврдат дека се попишува и преку месенџер, дека не идат попишувачите лично во домовите. Не секаде, да, у зградите посебно, затоа што тамо да речеме квадратурата на во еден влез на становите и слична, тоест иста, и дека таму затоа што имаат проблеми со апликацијата, попишуваат на тој начин. За жал, законот им го дозволува тоа. Тоа беа сите тие недостатоци кои што 2011 доведоа до паѓање на пописот, до блокирање кој што ДУИ сакаше да ги изфорсира. После тоа СДСМ практично им ги вгради во законот. Значи незаконски работи сега станаат дел од законот и за жал дури е и легално тоа они што го прават со МБГ, ама тоа е смешно, тоа не е попис. Сериозен попис има над 50 прашања кои што се одговараат. И тука имате и лични прашања, еве да спомнам на пример за представници на женскиот пол ги прашуваат да речеме колку можеби имат изгубено, значи прекинато бременост, колку пати раѓали и така стари. Значи имаат работи кои што ги нема што никаде. Некој од семејството не би можел да ги разговори точно, во нивни. Точно, точно. И затоа се прават сериозни статистики, потоа на пример за земјоделие, за сива економија. Вие ако работите нешто на страната му кажувате, па тоа влегува посебна графа. Они ништо тоа нема да имаат. Максимум ќе имаме од добро, најбитните имаме информации секако ќе бидат попитани. Со тие најбитните информации кои што ги имаме веќе по датабазите, прашање е колку се точни, колку се нели коректни. Со тие, у суштина, не можеме ние ништо да проектираме со овој попис. Овој попис единствена цел има политички да се да се испазара ДУИ и да го вклучиме господинот Трајанов во темава. Дали вие се согласувате со Крмов дека станува збор за политички процес, а не статистичка операција? Значи, пописот е статистичка операција која што треба да го спроведе државата со своите институции. Јас сум за тоа да ги охрабрам сите граѓани да се попишат, значи да ги отворат вратите за тие што ги попишуваат, затоа што со деструкција на пописот, мислам дека ќе направиме огромна штета. Затоа што јас првобитно кога се одложи пописот, кога проценим дека дел од партиите, вклучително и ВМРО ДПМНЕ, се против пописот, тоа значи ќе беше огромна обструкција, немаше да се попишат македонците и тогаш ќе имаме дебаланс на етничката состава Македонија и сега можеме да направиме истата штета. Ако партиите, не ги сега посочувам, ако тие подземно работат на тоа да не излезат, да го обструираат целиот процес, тоа е класична деструкција и ќе биде на штета на бројот на тие што ќе се попишат. Затоа што не може партиите од македонскиот политички блок да влијат кај другите етнички заедници, дали ќе се попишат или не, кај албанците, турците, срби и така натаму. Знаете што? Еве само ви кажам пример на парламентарните избори. Значи имаше силна исто така деструкција дека опасно е да се излезе на гласање, дека не знам, вирусот се шири, што во суштина има тука елементи. Меѓутоа голем дел од македонското гласачко тело, повеќе од 200.000 што вообичаено излегуваше, не излегува. Е, сега видите каков е состав на парламентот. Јас апсолутно не против ниту една етничка заедница. Но истото ќе се случи, ако и натаму ние зборуваме да не излезат, да не се попишуваат македонците, бидејќи тука е влијето кај македонците, македонските граѓани, тогаш резултатите ќе покажат искривена слика.
Инако сум цврсто ставам за тоа, да се повечат само тие што живеат, бидејќи не може, како што некој нагласува во водството на ДУИ, дека да се попишат диаспората, бидејќи таа ќе имала влијание во сите процеси во Македонија, вклучително ќе се зголеми квотата за вработување и така натаму. Тие што живеат во странство, добро е да знаеме колку са, меѓутоа тоа не битна бројка. Битно е ние колку сме во оваа држава што живееме. Добро, дали сметате дека развој и другите, да речеме, на стратегии ќе се базираат врз основа на податоците што ќе добиеме овде во за тие што живеат и другите аспекти и така натаму што се попишуваат. Инаку, бидејќи со голем број на тие што го спроведат пописот, сум разговарал тоа со млади деца, едуцирани, невработени студенти, дека пописот со сите можни слабости. Не тврдам тоа крмо така, што го зборуваше. Токму тоа ми беше наредното прашање, дали со сите недостатоци и слабости очекувате дека ќе ја даде реалната бројка на население? Ако сите политички партии работат на тоа, дека да укажат дека тоа е битна статистичка операција, дека треба се попишат. Јас не се сложам со тезите... Меѓутоа сме на една недела пред само истекување на пописот, може, така да... Тој засега, според моите информации, се одбива нормално. Со сите можни слабости што се појави околу паѓање на системот и канатомо. Но јас сакам да укажам дека, бидејќи гледам правни политичари во државата, зборуваат дека правата на етничките заедници не се загрозени. Апсолутно, ја тврдам дека не се загрозени. Меѓутоа, тие права се стекнати врз основа на статистички бројки. Тоа е проблемот. Затоа што над 20%, меѓутоа се стекна одредени права согласно законот за јазици и други права. Па тие што се под 20 тие имаат одредени права. Така. Ако се променат тие проценти, тогаш дали тие ќе бидат основа за редефинирање на системските решения во државата? До сега никој не даде конкретен одговор на тие прашања околу процентуалноста и како ќе се смета застапеността на етничката застапеност. Како што ќе излезе, тоа ќе биде основа за барање за остварување на одредени права. Тоа најверојатно ќе го коментираме и по завршување на овој дел од пописот. Јас сум пописот да биде реален одраз на состојбите во државата. Само тоа ме интересира. Се друго, политика, политиканство или да собираме сега политички поени на оваа тема, треба сите, вклучително и Левица и ВМРО ДПМН, јавно да се заложат сите граѓани да се попишат, да нема обструкција, да нема деструкција. Имаме ли реална бројка? Ја морам да реплицирам. Како ајде, прво, повелете. Значи, требало да го прочитате законот и методологијата, па тогаш ќе можевте да кажете, пошто кажавте дека не согласувате со мене. Прво, јас сум тогаш правник, да кажете. Ги знам прописите. Па, ако сте прави. Да, ако значи, сте го прочитали, вие сте... вред. Кажете еден став, кој што еве вие, поинако би го третирале. Еден став. Да сте поднеле амандмани така натаму да го промените тој став во законот, тоа решение што така натаму. 34 колку беа сите амандмани од опозицијата беа одбиени. Сите. И тоа суштински амандмани кои што беа по Евростат и по Обединетите нации, значи за да се промени законот. Вака. Значи сега тука го имаме, значи колегата Павле. Добро, меѓутоа тука направи класичен спин, значи тоа се два спина кои што ги вратат у јавноста, значи прво сака да ги заблудат граѓаните што е попис, а може да зборам јас. Слободно. Ајде. Значи како прво, што е попис? Значи попис не е избори. На избори гласаат само полнолетни граѓани, тоа фракција, дел од полнолетни граѓани. Значи попис и избори едно со друго врска нема. На попис се попишуваат сите. И сега, попис, нема попис, ај ке попишуваме и ке стигнеме до 30-40-50%, ај добро, толку сме стигнали, готово, затвори продавница, си идеме дома. Попис е или се или ништо. Значи попис не се прави само на луѓе, така, попис се прави, например, и на инвентар. И на инвентар. И сега и фирми прават попис и сега не може ке ги попишете пола шишења Кока-Кола и останатите, добро, да не е врска, пиши само 45 шишења, они се 90. Значи, пописи или сите или никој. Ако не излезат голем број македонци, ако, небитно дали си македонци, голем број граѓани и не се попишат, нема попис. Нема попис, тој попис е невалиден. Вие ако имате 50-100 000 граѓани кои што не се попишаве, толку нема попис. По меѓународни стандарди... Како ќе знаеме колку непопишани граѓани имаме на крајот од процесот? Па, валјда... Валјда они ќе знаат, само ја кажав, дека они го буткаат целиот процес насила. Значи, тоа морат граѓаните да разберат. Замислете, не знам, да правиме попис у собрание, имаме 120 пратеника и да дотани да попишат до 80 пратеника, а си да доми викат, пише там 80 пратеника. Да, меѓутоа, бројката од 1 200 000 веќе укажува дека поголемиот дел од населението е попишан. Да. Очекувањата на првиот човек на
Заводот за статистика. Ама тоа јас го, кажав, имав и пресконференција на таа тема. Апсолутно тие бројки се нереални. Да, тие бројки се апсолутно нереални. Значи они 4-5 дена ништо не им работеше, ни на терен не излегува. Значи они да вршат попис на 100.000 луѓе дневно е апсолутно невозможно. Има околу 3.500 само попишувачи, а треба да имат 5.000, па бутаа од администрација, па на сред им прават, како се вика, обуки. Значи тоа на ништо не личи. Значи тие се двата спина, тоа уствари работава, сега они го плашат народот, мора да се попишите, значи мора да си легнете на брашното, ке имало помалку македонци. Не постои такво тоа нешто. Е сепак граѓанска толку сме, толку сме. Ако се бројките граѓани искривени, кога ќе излезе премиерот Заев или Маричич или вие и кога ќе кажете: "А, еве го пописот е готов, ама 20% не се попиша, а 20% се помалку овие или оние." Толку нема попис. Добро, најавите од Државниот завод за статистика беа дека ќе тропнат онолку пати албанскиот политички што е потребно фактор, за да ги попишат. Албанскиот политички фактор 91 организираше попис. Дали некој на нив им креваше тогаш, наш паника им креваше, леле, леле, ќе се помоку, ќе се повеќе. Они си ја тераат нивната политика. Пак ќе кажам, силно разграничувам помеѓу обичните албански граѓани и помеѓу албанскиот политички фактор или така наречениот, дури така да ги класифицирам, етничките партии албански кои што ги има у парламентот. Нивната политика, они не се плашат, они у моментов, ако сега бројките не им одговарат, они одма ќе го прекинат, затоа меѓу другото нивниот замник има вето, што е преседан. Во светот е преседан. И мислите дека ќе се двоумат у момент да направат штета, ако не знам, се ценка таму за 28, за 32, некој им вика 31, одма ќе го прекинат. Да, меѓутоа, ние сега додека немаме увид во тоа колку граѓани се попишани и колкава е процентуалност. Нема никаков увид. Ја ги предизвикувам од ДЗС, два дена после, еден ден после пописот, да излезат со бројки по секоја општина колку имат попишано. Ако е тоа точно дека секој ден имат податоци, ќе видите, они ќе се влечкат до јануари. Ја не сум сигурен дека и ни у јануари ќе имат резултат. Правичните нема резултати шанс. Се најавени за почетокот на идната година, бидејќи ќе им биде потребно. Епа, на шо личи тоа? Ако они имат електронски сите податоци, у истиот ден, у истата секунда, кога ќе заврши пописот, они ќе може да кажат Штип толку илјади, Велес толку илјади, Аеродром толку илјади. Не може да кажат, зашо они сега ќе морат дупки да пополнуват. И само може да се докажам. Во Скопје им иде многу тешко, ја ви кажам, од моја информација. Дали вас ве попишаа лично? Не, никој не тропнал кај мене и не знам, може... Дали зборите од лично искуство или само од граѓани кои што... Не. Од лично искуство кај мене никој не дошол и да дојде, ќе си губи време само. Ќе отворите врата? Секако дека не. Ајде да отворам, ќе го испратиме. Меѓутоа се предвидени, знаете дека се предвидени и казни за оние граѓани кои што ќе одбијат да се. Нема никаков основ за казни, затоа што и порано кога имало неучество или бојкот попис, никогаш немало казни. Сега во попис, у наводници, во кој што е изедначена, значи, резидентното население заедно со диаспората, значи практично се изедначени, дури нели имаме од министри на дуј кој што зборат дека и луѓе што нема државјанство ќе попишуваат, пазете тоа. Значи кога имаме изедначено, сега кажете ми вие како вие ќе казните некој у Австралија или у Швајцарија што не се попишал. Добро, зборуваме по нашиот устав се сите исти и ако законот исто ги тангира и тие и диаспората и тие не може кидат они у Австралија на некој таму Джек Петровски да го казна што не се потпишал. Така, значи тоа не возможно. Што се во Македонија. Нема, значи тоа се празни зборови кои што власта ги пушта. Не е возможно. Е, и тоа да го кажам. Значи, нема, јас сакам да ги охрабрам граѓаните да не се плашат, затоа што сите попишувачи, значи, идат со информација од катастар само од адреси и нешто од квадратура на становите куќите и така натаму. Не, немаат они имиња и презимиња, затоа што некој човек може да има три адреси, може да живее у друг град, може да има подстанари и така натаму. Значи, они и да ве затекчнат на врата, не знаат вие кои сте. Тоа луѓето треба да го знаат, нема никаков основ за казни. Сега па пред избори некој да се дрзне да казва, тоа нема апсолутно шанси да се случи.